Иако истражувањата се сѐ уште во рана фаза, некои клинички студии и експериментални модели покажуваат ветувачки резултати. Маслото од канабис се користи во третманот на различни кожни заболувања, вклучувајќи псоријаза, акни и екзема. За ова повеќе зборуваме со нашите стручни соработници од аптека ДНА Анифарм. Маслото од канабис, кој што во својот состав содржи CBD, има големи ефекти врз третманот на екзема, псоријаза и акни, поради неговото антиоксидативно, антивоспалително и хидратантно делување. Како фармацевти имаме голем број производи кои што во својот состав содржат CBD и кои што се изработуваат во облик на креми или масти за локална примена и кои што токму намената е да се искористат бенефитите од канабидиолот во насока на третман на овие индикации. Зошто велиме дека можеме да го користиме CBD-то и кога пациентите, поготово оние кои што имаат псоријаза, која што станува збор за еден вид на автоимунно заболување, може да го комбинираат не само локалната употреба на препарат што содржи CBD, туку и орална употреба на овие производи, заради тоа што самото CBD имаше и имуномодулаторно, има имуномодулаторно делување. Секако, потенцијалот на канабидиолот е доста голем и дефинитивно постојат неколку студии и научни истражувања кои што би сакала да ги напоменам, сѐ со цел да потврдиме зошто и како треба да се користат овие производи. Првенствено, антиоксидативниот ефект кој што е познат го спречува, нели, и старењето на кожата, меѓутоа и нејзината регенерација. И она кое што е во студијата во 2018 година направена, објавена истата во журналот за, односно списанието за дерматолошко испитување и наука, е докажано дека канабиноидите имаат значителни антиинфламаторни ефекти кои што ги намалуваат екземите и во третманот на псоријаза ја подобруваат состојбата дури до 72% кај пациентите. Освен оваа студија, следна студија во 2019 година, која што е назначена кое е влијанието и поддршката во хидратацијата на кожата, каде што е изложеноста на CBD помага во регулирањето на хидратацијата и подобрувањето на кожната бариера дури до 60%, поради што токму овие факти овозможуваат препорака на препаратите што содржат масло во кој што има CBD во сврха и третман на овие три кожни индикации. Себорегулацијата е еден од ефектите кои што ги има канабидиолот и дефинитивно таа себорегулација може да се искористи заедно со хидратацијата во третманот на акнестата кожа и секогаш имаме производи кои што велиме дека кога ги препорачуваме, мораме да го имаме во фокус и антивоспалителниот ефект кој што е потребно да се има врз кожата кај пациентите кои што имаат акне. Акните се предизвикани од прекумерна продукција на себум од лојните жлезди, што може да ги затне порите и да предизвика воспаление. Маслото од канабис го регулира производството на себум. Екземата е хронична воспалителна болест која предизвикува сува кожа, чешање и црвенило. Маслото од канабис има моќни антиинфламаторни својства, што може да помогне во намалување на воспалението и чешањето поврзани со екзема.